седнуваат ли тетовци зад волан под дејство на алкохол, викендов преку спроведена акција проверуваше полицијата во Тетово. Со контролните активности опфатени биле 60 возачи, од кои 55 се алкотестирани. Од нив петмина управувале алкохолизирани и веднаш се исклучени од сообраќај, соопштуваат од СВР Тетово. Според полицијата, на петмината поднапиени возачи изготвени им се платни налози и ќе треба да платат глоба од 250 до 400 евра во денарска противвредност, зависно од степенот на нивната алкохолизираност, а ги очекува и одземање на возачката дозвола од 3 месеци до една година. Во акцијата исто така откриени се и 11 други видови прекршоци: истечена регистрација, неатестирани фолии, неисправни уреди и опрема, неносење возачка дозвола и така натаму. И на овие возачи изготвени им се соодветни поднесоци, а ваквите активности со несмален интензитет ќе продолжат и во наредниот период, посочуваат од тетовската полиција.